За време на викендот епидемиолошката состојба во Велес и државата е стабилна. Во Велес на 23 јануари беа регистрирани 11 новозаболени, додека вчера 4. Институтот за јавно здравје за време на викендот регистрираше и 68 оздравени велешани. Од велешката болница информираа и за еден смртен случај на велешанка на 82 годишна возраст. Таа се лекувала на инфективното одделение 5 дена. Оваа жена представува 102-та жртва која што починала до пас од вирус од Велес и Велешко. За викендот надлежните лаборатории од направени вкупно 3479 тестови регистрираа 530 нови случаи на коронавирусот ширум земјата. Најголемиот дел од нив и понатаму се во Скопје, додека пак за време на изминатиот викенд почина и 17 лица. Здравствените власти состојбата со вирусот во нашата земја ја оценуваат како стабилна, но строго апелираат до граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита со една цел задржување на тренд. Дотно намалување на ново заболените од опасниот вирус.